Да, матурантите прославија матура, па се вратија на редовната секојдневна рутина и обврски, но и интензивно размислување за една од најсериозните одлуки, тоа е изборот на професијата и студиите. Јас заедно со Веруника Стојковска, која што е студентка на Филолошкиот факултет, се надевам ќе инспирираме неколку матуранти да кажат да за филолошки овие денови, но сеќа одлуката се разбира. Веруника, добро утро и добре ни дојдовте во Македонија наутро. Добро утро. Ви благодарам за поканата. Ајде ќе започнеме со сето она што како ваш ангажман го имате на Филолошки. Втора година сте на катедрата за преведување и толкување. Кога и како вашата одлука падна за Филолошки? Па искрено кај мене таа одлука не беше нешто неочекувано. Добра. Бидејќи уште од многу малечка имам таа љубов кон пишаниот збор. Кај мене значи се појави љубовта кон пишаниот збор, а исто така многу сакам значи да изучувам јазици, ги изучувам странските јазици со леснотија и некако навистина одлуката да ги продолжам своето високо образование во водите на јазиците беше нешто што беше логично и очекувано. Иако можеби како секој студент нели сум имала дилеми во однос на тоа на која катедра да се запишам, сепак после убаво анализирање и разгледување на сите програми кои што ги нуди факултетот, кои ги има на самата страница и на интернет, се одлучив за катедрата за преведување и толкување и навистина сметам дека го направив точниот избор, бидејќи кога еден студент го студира она што го сака и студира со љубов, навистина целото тоа оди многу полесно. Од каде сте, Вероника? Од Битола. Од Битола, каков е животот 2 години во Скопје, имајќи предвид дека и доаѓате од прекрасен град, кој што апсолутно може да се носи рамо до рамо во однос на секојдневното живење. Па се навикнувам со текот на времето. Што ви недостасува најмногу од Битола? Широк сокак. Дефинитивно, да. Кафето на широк сокак, да. Споминавте љубовта кон пишаниот збор беше пресудна за да ја донесете одлуката за Филолошки. Колку ваши колеги ја негуваат љубовта кон пишаниот збор? Ви имали во голем број на катедрата за преведување и толкување? Па можеби не толку на нашата катедра, но на другите катедри кои што се занимаваат нели со други книжевности, сигурно има и повеќе, меѓутоа и кај нас има многу колеги кои што нели се интересираат и за тоа. Ајде да ги поттикнеме сега и оние кои што не гледаат и се размислуваат дали да и каква одлука да донесат во однос на студиите. Колку книжевни програми нуди Филолошки? Моментално на прв циклус студии. Добра. Самиот факултет нуди 11 катедри. Добра. И плюс од 2023 година таа акредитација имаме на нова студиска програма. Овие катедри се со студиски програми кои што се во долго трајање од 4 години. Меѓутоа, оваа нова програма е во долго трајање од 3 години. Можам да ги набројам накратко катедрите доколку. Да, најпрво ни доаѓа катедрата за македонски јазик, потоа доаѓа катедрата за македонски јазик и книжевност, па катедрата за албански јазик и книжевност, катедрата за турски јазик и книжевност, катедрата за англиски јазик и книжевност, катедрата за германски јазик и книжевност. Потоа доаѓаат катедрите за славистика, катедрата за романски јазици и книжевности, катедрата за италијански јазик и книжевност, катедрата за општа и компаративна книжевност. Има избор. Има многу избор. И веќе како последна катедра се јавува мојата катедра, катедрата за преведување и толкување, која што е отворена во 2001 година и е соработка помеѓу факултетот и Европската комисија. Се работи нели за проект кој што нели профилира кадри, преведувачи и толкувачи на 3 светски јазици, тоа треба да се запомене, нели, и нели студентите при самиот упис, идните студенти, имаат можност да изберат помеѓу англиски, германски и француски, тоа неколку комбинации се. И конкретно јас студирам на англиски и француски, а во однос на таа претходна студиска програма која ви ја најави во долго трајање од 3 години, таа е новитет на нашиот факултет и е една интердисциплинарна студиска програма. Освен тука што студентите изучуваат странски јазици, и тоа 3, англиски, германски или француски и италијански јазик, тие исто така изучуваат и предмети од областа на правото, на економијата, на комуникацијската, на комуникологијата и на информацијските технологии.
И навистина сметам дека овој смер нели подоцна им обезбедува и подобри места на пазарот на труд. Тука сакам да се задржам на пазарот на трудот. Да. Кога се носи одлука за студии, предпоставувам дека пресудното нешто е веќе поидам од себе кога се запишував на студии е што би работеле во иднини, иако диаметрално се разликува она што го завршив со тоа што го работам во моментов, но сепак така некако се носи одлуката. Какви се можностите за сите оние кои што ќе завршат на било кој од овие насоки кои што ги споминавте за да најдат работа на пазарот на трудот? Какви професионални можности нуди? Да, најпрво нели асоциација за самиот филолошки факултет ние професијата професор или нели наставник по странски јазик. Меѓутоа, освен таа професија, постојат и мноштво други професии, односно места на пазарот на трудот за идните студенти, како например може да работат како преведувачи, како толкувачи, нели консекутивни симултани толкувачи. Исто така може да работат во јазична редакција како лектори на текст, нели во издаваштво. Тоа е особено и за медиумите важно. Да, во издаваштво може да работат и како истражувачи, да се занимаваат во истражувачка дејност, а нели сега како новитет на пазарот се појавуваат нели оние странски фирми кои што бараат луѓе кои познаваат странски јазици, дали тоа се некои центри за остварување на повици или пак некои маркетинг агенции, се разбира. Да, многу има. Долга листа ни споменавте, како и каде се гледате вие за 2 години од сега, така? 4 години. Да. 4 години е факултетот. Поискрено јас се гледам како толкувач во иднина, по англиски и француски, веќе од 3-та година бираме дали ќе одиме на преведувачка или на толкувачка насока. И јас дефинитивно сакам толкувач. Тоа е усен превод. Така, оно што е особено важно во целиот процес на студирање е комуникацијата со професорите, кои што апсолутно во голема мера може да го олеснат процесот. Зборувам за комуникацијата не само за време на часовите, туку и по завршувањето на наставата. Каква е вашата комуникација со професорите, колку се тие отворени постојано за совети и разговор? Навистина, јас имам едно одлично искуство со кадарот на филолошкиот факултет, со професорите нели кои ни предаваат. Постојано биле тука за нас за било какви консултации, дополнителни вежби, коментари во однос на предавањето и општо понатаму за професионалниот живот, така што навистина многу сум задоволна од нивниот ангажман со нас. Колку вие студии на крајот на денот придонесуваат за културен и општествен развој? Па искрено, освен ние нели што студираме странски јазици, ние исто така во нашите студии се вметнати и предмети од областа на културата, на културологиите и така ние студентите стануваме посвесни и развиваме таа меѓуетничка толеранција. Зашто говоривме пред малку со професорот. Да. Преку нели тие преку нели освојување на тие културолошки елементи од тие културолошките предмети. И навистина сметам дека тоа е многу важно за нели културниот и општествен развој. И ни споминавте каде се гледате по завршувањето на студиите, но локациски ме интересира каде. Скопје, Битола, странство? Па тука би требало тука. Сега не знам искрено. Мислам баш како што споменавте, јас сум од Битола и навистина во текот на овие 2 години дознавате дека како дома нема никаде, иако навистина убаво ми е овде, навистина ми е прекрасно и на факултет, меѓутоа како дома нема никаде, така што ќе видиме. Мислам уште е рано да се каже. Има се уште време. На крајот некако на разговорот која е пораката до сите оние матуранти кои што во моментов се пред сериозна дилема како односно каде на студии? Па им посакувам многу среќа на предстојните успеси и да си го следат всушност срцето и да си се запишат на тоа што навистина сакаат да го студираат и да го учат, бидејќи некогаш колку и тешки да изгледаат нели сите тие предавања и испити, се кога се има љубов кон работата и кога се сака она што се студира, навистина се оди многу полесно. Кога се одлучивме за ваков тип на гостување изминатиот период, ги консултиравме вашите професори, барајќи некаква информација од нив и гостување во студио. Тие ни кажаа, мислиме дека е подобра идеја оваа година студентите да говорат за искуството. Некако го примивме скептично на прва, но свативме дека одлично процениле како и секогаш, дека студентите искуствено може најдобро да ни ја изнесат темата и во контекст на младите. Младите со млади најдобро се разбираат, па се надевам дека пораката до младите и добра.
Ви благодарам многу, Вероника, за гостувањето во Македонија наутро. Успех во студиите и се гледаме за известно време да ни кажете во однос на работниот ангажман дали се отвори некоја позиција. Ви благодарам многу.